Студ Воковски, овогодинешниот јануари, најладен во последните 60 години, ова го потврдува статистиката на синоптичарите, но и колективната меморија на оние кои паметат многу одамна. Не е имало од 53-та има и 62-та година. Бакви студови што е имало до сега за вие години, јас сум 80 години. Не ми се бако десило да видам до сега. Најголем студ до сега е моментално во зимо. И ако продолжи во зимо вака, и кога памтат и функции, парафузи. Имаше и многу катастрофа тоа време. И после тоа, нели, и поплават се деси, а и сега ова зима, сега се јас доживја да видиме. Сега во зимо е за старите, за никаде. Јануари не стресе сите, но најлошо поминаа во Берово, каде е измерена и најниската температура во државата, минус 28. Ние имали шевија, тоа сме прочуни по студта, а сега таа година е птение тоа многу студено. Е страшно. Мене да води замазнали, се и замазнали, патиши замазнали. Во Русиново се замазали пумпите. Какво е времето, најважно име на земјоделците, па токму и нивната статистика е едно од најпрецизните. Имаме евиденција дека денеска е 53-тиот ден, со ноќните температури се испод нула, никопат не биле позитивни. Само за илустрација за вас и за вашите гледачи, значи најниска температура имавме на 8 јануари, кога сите знаат во Берово беше минус 28, овдека ние кај што сме во Штип, во Таринци, беше минус 24, во Дојра минус 15, во Виница минус 22. Според анализите, температурите во јануари 2017 година се за 11 степени пониски од просечните измерени за овој период од годината. До крајот на јануари ни остануваат уште 3 дена, но и тие кога во прашање е времето, нема да бидат ништо потопли од досегашните, што ќе рече годинава, кожувот за Свети Атанас нема да биде на раз, туку на нас. Првото затоплување не очекува околу 5 февруари, кога температурата ќе достигне и до 10 степени, но само за кратко, потоа зимата пак ќе се врати.